И покрай тоа што во Охрид пристигнаа првите холандски туристи, туристичките работници се плашат дека ова лето нивниот број може да биде помал од најавите и очекувањата. Последните инциденти во Скопје можат негативно да се одразат, велат заеден дел од инволвираните во туризмот. Перо Кутаноси од Котело Гранит вели дека во последниве месеци во однос на истиот период лани забележале пад на продажбата на холандскиот пазар за 20%. Вистина е тоа дека има одредени апликации, одредени негативни апликации на во однос на букингот на за холандскиот пазар. Би рекол пред се на овие случаи што се случува минатиот месец во врска со меѓунационалните односи, значи тепачки и слично. Имаше негативен одзив, дури имав и представки од таму од конкретно од партнерите дека што се случува 20% за разлика од лани е падната минатиот месец, месец и пол продажбата на холандскиот пазар. Реакцијата беше што се случува во Македонија. Знаете како е, ни еден гостин не би трнал некаде ако не е сигурен. Гостите не знаат што се случува, дали е Скопје или Охрид, тоа е Македонија сепак. Ево, како што се случуваше во Северна Африка, значи арапската пролет однесе и многу жртви, многу туристи. И денес трпат последици, како Египет, една веле сила. Некои случување што се случува во Македонија, во конкретно во Скопје, тие инциденти, веројатно ќе имат, или има инциденти, има, пардон, рефлексија. Од разговорот со хотелиерите, значи и со локалните партнери на туроператорите од Холандија, можам да кажам дека има потешкоти во продажање на аранжманите. Откажување на аранжмани имало и од други држави. Локалните држави, Црна Гора, Србија, Албанија, Бугарија и јужниот сосед на Македонија, ги откажуваат нивните букинзи тука, се заради, не заради случувањата во Македонија, него заради нивните аранжмани во нивните земји. Прашуваат се какви прашања, ние сме бомбардирани од прашања за додека групата дојди, тие се припремани комплетно за каква ситуација ги очекуваат во Охрид. Со тоа ние им одговараме на сето тоа. Кои беа случувањата во Македонија? Тешко беше да се објасни тоа. Најмалце пожелно е дека се користи за дневни политички цели меѓу партиите. И покрај негативните информации, сите се надеваат дека оваа сезона Охрид и Струга ќе бидат одлично посетени. Ако се разрешат сите инциденти до крај, туристичките работници очекуваат дека целосно ќе се врати до вербата за Македонија. Министерот за економија Бајон Сарачини на пречекот во Охрид на првата група холандјани искажа позитивни очекувања дека оваа година било планирано само од Холандија да бидат присутни околу 14.000 туристи, и оти се очекувале најмалку 3 лета неделно од земјите од Бенелукс.